Лошо, тесно и опасно. Дотур на дрва во Штип заврши со уништено возило и искорнат телефонски столб. Инцидентот се случил на улицата Личка, кога камион пренесувал дрва за огрев. Лошата проценка и конфигурација предизвикало домино ефект. Камион, носејки дрва, закачил на жицата и со тоа повлечел ја и бандерата. Паднала бандерата и баш на нашата кола позади е скрашена шофершајмата. Дури едно дете ке било повредено, бандерата малку го така ударила по кацигата и оно со мотор. Можело и жртва да има. Очевици на настанот имало многу, но тие не можеле да сторат ништо, освен да гледаат стаписано. Можеше да исполнира? Тоа беше, не, јас ко виде, не биде јас он проблема, ко виде, јас се стресна, ја ојде на дуќано, викам некој дрво онакват. Која гледам, жиците ниски, ау, викам бандерите, бе ке беше тука нешко, хаос вчера беше, бака. Инцидентот овчера е еден од поголемите и остварување на ноќната мора на овдешните жители. Улицата е тесна, а по неа се транспортираат и дрва, и градежен материјал. И трактори, и коли онакви, па земја се носе, па друго, трето, се е од тука. Па тие диви градби горе што се прават, се е од тука. Па се збутат возило под 4, па не може да се разбират. Досега транспортот на дрва и инсистирањето камионите по секоја цена да се довезат до дворовите биле причина за многу нервози и направена штета. Треба да си преземат службите нешто да се притегне се. На Личка штетата се мери во пари, но сличен инцидент може да биде причина и за повредени и загинати. Поради ова, во транспортот на дрва и друг материјал ред мора да се стави подитно.